Ивана Хоум доби понуда од АДО ЕСМ. На петиот поред тендер државната ЕСМ ги достави двете понуди за покривање на целокупната потреба на струја на малите потрошувачи и домакинствата во првите 6 месеци следната година. 41 евро мегават час е цената која електрани ја понудија на Ивана Хоум и е за 13,6% повисока од понудата за периодот јули-декември 2021. Добиената купопродажна цена е за 13,6% повисока од претходната која беше добиена на последниот тендер на универзалниот снабдувач за набавка на електрична енергија за периодот јули-декември 2021 година, кога АДСМ понуди купопродажна цена на електрична енергија од 36,1 евро за мегават час за вкупните планирани потреби на Ивана Хоум како универзален снабдувач. Сепак цената што ќе ја плаќаат граѓаните допрва ќе се оформува. Крајната цена за домаќин Ствата се формира или зависи од производната цена на електрани, од МЕПСО и МЕМО, увоз и обновливи извори на енергија. Врз основа на овие влезни трошоци, регулаторот е тој кој формира крајна цена за домакинствата, а од регулаторна веќе најавија намалување на профитите и маржите со цел да се заштитат граѓаните од ценовен шок. За да нема ценовни шокови, во функција се ставаат сите домашни капацитети, а надлежните уверуваат дека поради енергетската криза, сметките од 1 јануари ќе бидат повисоки за околу 10%. По електрани и државната МЕПСО вчера најави зголемување, деновиве велат ќе го достават своето барање, а според нивните пресметки, трошоците се зголемени за околу 60%. Во меѓувреме, покрај зголемувањето на цената на струјата, останува неизвестно и прашањето дали граѓаните во иднина во текот на денот ќе користат ефтина тарифа на струја. Од економија денеска го повторија својот став, во игра се две опции: да остане ефтината тарифа од 2 до 4 часот или да се доделуваат субвенции за домакинствата кои имаат проблеми со плаќањето на сметките.